минатият период Социал-демократския съюз на Македония информира битонската явност за финансистската дубиоза, в кое се налагаят средните и основните училища на нашата общност. Алармират па дори го молехме градоначалникот Талевски да ги санира дълговите от 38 милиони денари за потрошени вода, струја, телефон и грејење. Го повикавме да интервенира и за враќање на 70 милиони денари, кои директорите што тој ги назначи и направи ремонт на превозниците. Сало, Талевски остана глух на нашето вешување, мачкајки и очи на јавноста дека тој прави се што може. Но главниот товар требало да го понесе, замислете, централната власт. Или како што Талевски често милува да каже, долгот не бил на општина Битола. И па денес ќе видиме како општина Битола се однесува кон долговите што самата ги направила. Во моите раце го имам следниот документ, издаден пред само 3 месеци, кој гласи: предлог за донесување на решение со кое се дозволува извршување врз основа на веродостојна исправа. Со самото решение се задолжува должникот општина Битола во рок од 8 дена од приемот на решението да плати вкупен износ од 282.521 денар со долг за неплатена електрична енергија во износ од 198.729 денари со казнена камата. Датумот на издавање на поединечните фактури е 30.11.2009 година, а променливата законска казнена камата е околу 12% годишно и почнала се пресметува 16.12.2009 година. Или со други зборови, извршителите заиграа и пред вратата на општина Битола, која од джебовите на битолчани ќе мора да ги плати и за тезната камата, и трошоците на постапката, или дополнителни стотици илјади денари. Еве вака, почитувани сограѓани, Талевски се грижи за домакинското трошење на општинските пари. Но ова е само мал дел од неговите финансиски еквилибристики. За останатите ќе разбереме по 24 март, кога Менде Диневски во целост ќе го ревидира неговото работење.